Со силен аплауз да го испратиме универзумот на Лазе Манасковски. Со овие зборови Роберт Велјановски му одаде последна почит на истакнатиот македонски актер Лазе Манасковски. Кога заминува актер, не заминува само човек. Заминува цел еден универзум што тој го создавал со своето творештво на сцената. Затоа ве повикувам со аплауз од оваа сцена да го испратиме универзумот на нашиот Лазе Манасковски. Во телеграмата со сочувство, министерот за култура Зоран Љутков напиша: „Се простувам од човек со кого делев сцена, време и професија, чија посветеност, тивка сила и длабока човечност оставија трајна и неизбришлива трага во македонскиот театар. Со Лазе студиравме заедно, бевме иста класа, се вработивме исти ден и година во овој театар, дружејќи се и приватно и професионално“, забележа неговата колешка Катерина Коцевска. Целиот работен век го поминавме овде, играејќи многу претстави заедно, се дружевме и приватно и професионално. Беше многу грижлив и посветен татко и ја сакаше својата баска. Татко ми сакаше искреност. Веруваше во конструктивна критика. Велеше, само така може да има добра претстава. Кога политиката успеа да се провлече на овие штици, што живот значеа, се почувствува предаден. Одеднаш, вистината стана мамла, а образот валкан. Мојот татко како актер веруваше многу во дисциплината. Мразеше кога пробата доцни и се одолговлекува. Тој уживаше да ја чита улогата дома и посветено да ја подготвува, рече неговиот син Манасковски.